Почитувани, индиции за матни и криминални сделки се појавуваат и во мандатот на овој градоначалник на општина Штип. За неодамна склучениот договор за систем за зонско паркирање и наплата на паркинг преку СМС пораки, јавното претпријатие Стипион, кое е под директна надлежност на градоначалникот, потрошило околу 3,5 милиони денари. Договорот пак од 2019 година за иста услуга, со многу посериозни услуги наведени во техничката спецификација, изнесувал само 1.400.000 денари. Во контекст на овие јавни податоци, поткрепени со информации стигнати до ВМРО-ДПМНЕ, го повикуваме градоначалникот да одговори. Дали е вистина дека овој договор е склучен поради притисокот од влијателен познат македонски бизнисмен близок до градоначалникот? Дали е вистина дека цената на овој договор е толку висока поради процентот кој е ветен на градоначалникот за склучување на истиот договор? Дали градоначалникот има оправданост за потрошениот неразумен износ на народни пари? Зошто во 2021 година се дава дури 3,5 милиони денари за помалку услуги во однос на 2019 година, кога за пообемни услуги се потрошени 1.400.000 денари? Градоначалникот е должен да одговори на овие прашања. Меѓутоа, истите треба да ги истражи и јавното обвинителство. ВМРО-ДПМНЕ ќе поднесе кривична пријава за овој случај, а надлежните имаат обврска да утврдат зошто и како во пандемија за услуга иста од 2019 година општината троши 250% повисока сума народни пари. Ви благодарам.